Низа активности презема државата во однос на припомош на лицата со инвалидитет да влезат во работен однос, а воедно и да ја задржат работата. Во таа насока се и обуките финансирани од Европската Унија, кои се организираат во осум региони во земјава и имаат за цел обука на 200 професионални работници кои директно ќе работат со инвалидизирани лица, а во насока на професионална рехабилитација од теорија во пракса по европски терк. We in autumn we have made national Оваа есен проектниот тим реализираше национално истражување за потребите и барањата на лицата со инвалидитет за вработување и влез на пазар на труд и за професионалците кои што работат со овие лица. Врз основа на резултатите кои што ги добивме од истражувањето, дојдовме до информации, факти дека токму на овие лица им е потребна професионалната рехабилитација, бидејќи истите во секојдневниот живот и во работата се соочуваат со голем број на бариери и проблеми во однос на наоѓање на работа и задржување на работа. Со нашиот проект ќе се потрудиме да воспоставиме систем на професионална рехабилитација кој што ќе им помогне да ги надминат овие бариери кои што се соочуваат и во секојдневниот живот, меѓутоа и во вработувањето, влезот на пазарот на труд. Од обуките краен корисник е Министерството за труд и социјална политика. Оваа обука од теорија до пракса се однесува за првично базично запознавање на професионалците што всушност значи професионалната рехабилитација, кои се стандардите, кои услуги, кои се вклучени во професионалната рехабилитација, бидејќи во Македонија во изминатите 15-тина години не постоеше систем за професионална рехабилитација. Она што ние целиме е преку професионалната рехабилитација да им се даде поддршка на работодавците, на лицата со инвалидитет, да се прилагодат на работното место, да се адаптираат, да се одбере соодветно работно место за тоа лице со инвалидитет, дали тоа ќе биде во мали и средни претпријатија, заштитни друштва, во државните институции, во невладиниот сектор. Целта е да им се даде еден чекор понапред во процесот на вработување и задржување на работата. Иако напорите на државата се поголем број на вработување на лицата со инвалидитет, сепак истражувањата на овој проект покажале дека потребно е надоградување во делот на професионалната рехабилитација и стекнување на европски искуства.